Оди ме во Државната изборна комисија, таму го имаме председателот Оливер Дерковски. Добро утро, господин Дерковски. Добро утро на гледачите на вашата емисија. Прво би сакала да ве прашам за текот на вчерашниот ден, како помина, дали помина безбедно и дали се беше според планираното. Па да, вчера гласа лицата кои што се регистрираа за гласање како болни од COVID-19, како и лица во самоизолација. Гласањето помина одлично во текот на целиот ден. Екипите, односно посебните избирачки одбори, ја спроведува својата задача на вистина на едно високо ниво. Немаше практично ни еден проблем во текот на целото гласање, во текот на цел вчерашен ден, никаде во нашата држава. И сметам дека тоа беше одличен почеток на овој изборен процес, за кој што сите знаеме дека се одвива во посебни, специфични услови за гласање во оваа година. Денеска гласаат болните, изнемоштените и осудените лица. Какви ќе бидат денешните протоколи? Дали денеска комисијата исто така ќе го спроведе гласањето со истите мерки на предпазливост како вчера, бидејќи имавме можност да ја видиме комисијата облечена во скафандери, со визири, практично со сите потребни заштитни мерки, или пак денеска ова ќе се третира како побезбедно, па ќе се задржиме само на маски? Денес избирачките одбори ќе бидат во малку поинаква опрема, односно нема да носат заштитни комбинезони или скафандери, како што популарно ги нарекуваме. Ќе носат ракавици, заштитни маски, дезинфициенси, секако со нив, и гласањето ќе се одвива на тој начин. Бидејќи се работи за лица кои што се третираат како болни и изнемоштени, тоа се постари лица и лица со хронични болести, кои што се пријавија за гласање дома, исто така денес гласаат и лицата кои што се наоѓаат во казнено поправните установи, вкупно 1657, и лицата кои што се наоѓаат во установите за вонсемејна грижа или популарно наречените старски домови, каде што се пријавија 357 лица. Значи, во текот на денешниот ден скоро 11.000 граѓани ќе го остварат своето право на глас, ќе имаат право да го остварат, се надевам и дека ќе го остварат своето право на глас, и очекувам да и денешниот ден помине исто како вчерашниот, а тоа ќе значи уште еден поттик за граѓаните да утрешниот ден, главниот ден на изборите, го искористат да се чувствуваат безбедно и да излезат на гласање. Видоа и вчера нашите граѓани, ќе видат и денес дека преземени се сите заштитни и безбедносни мерки од аспект на заштита на здравјето на нашите граѓани, за да може овие избори да се одвиваат непречено и за да може секој наш граѓанин да го оствари своето право на глас. Господин Дерковски, бидејќи во текот на вчерашниот ден се појавија некои лиферувања кои ве можеме да ги сметаме за кршење на молкот, лиферување во смисла на тоа кој води од вчерашното гласање, па да им појасним уште еднаш на гледачите, дали овие гласови се бројат пред среда вечер или се она што е запечатено од гласањето во текот на вчерашниот ден и од денешното гласање, ќе останат запечатени до утре вечер. Значи, нема никакво броење на гласовите и од вчерашниот, и од денешниот ден за гласање. Гласачките личења се ставаат во затворени плика и во текот на утрешниот ден, значи од почетокот на гласањето, се ставаат во гласачката кутија и се бројат заедно со останатите гласачки личења по завршувањето во 21 во утрешниот ден. Значи, сите оние шпекулации кои што се појавија на социјалните мрежи претежно се шпекулации. Значи, нема никакво броење, никакви резултати од текот на вчерашниот, па и од денешниот ден. Сакам да ве прашам и за утрешното гласање, за оној главен ден кога треба да се одлучува кој ќе ја преземе власта во наредните 4 години. Конкретно, дали се ангажирани поголем број лица од Државната изборна комисија? Дали имавте доволно време да ги подготвите членовите на избирачките одбори? Ние во изминатиот месец и нешто
Направивме сериозен напор да ги обучиме дополнително нашите членови, заменици, членови на избирачките одбори. И тоа од аспект на заштита на здравјето на граѓаните, соодветно на пандемиската криза која што владее во нашата држава. Сметам дека успеавме во тоа, изготвивме дополнителни прирачници кои што ги поделивме на секаде из целата држава. Изготвивме дополнителни, би рекол, спотови со кои што ја збогативме нашата кампања да им доловиме на нашите граѓани дека ќе биде ова гласање на вистина безбедно. Направивме максимални напори да ги обезбедиме сите луѓе во нашата администрација, околу 35.000 се на број, со доволно заштитни средства. Ги обезбедивме сите гласачки места, ги дезинфицировавме, ги обележуваме сите гласачки места за дистанца да може да се држи. На сите гласачки места оставаме доволен број на заштитни маски, дури и за гласачите, доколку дојдат без заштитна маска, се разбира, не може секој да си дозволи или заборавил некој да понесе со себе заштитна маска. Ќе има на секое гласачко место да му се даде на гласачот за да го оствари своето право на глас. Сметам дека утрешниот ден ќе биде навистина безбеден за гласање и ги повикувам граѓаните да излезат, затоа што на гласачкото место ќе може да има најмногу два гласачи во еден момент, во ист момент, што е многу помала бројка, например, од супермаркетите каде што одиме да пазариме и каде што сме многу повеќе во ист момент. И на тој начин, а бидејќи исто така и продолжено гласањето до 21 часот, ќе може сите да го остварат своето право на глас. Од тој аспект гледам дека не постојат причини на вистина да утре не се излезе и да се гласа, а излегувањето и гласањето во текот на утрешниот ден, како што и сами кажавте, ќе легитимира идната власт во наредните 4 години на еден вистински демократски начин, што впрочем е и целта на овој процес. Во оној период кога калкулиравме со датумот за избори од Државната изборна комисија, поточно вие изјавивте дека може би ќе биде потребна и промена на некои локации. Дали има такви локации кои се променети, поточно кои утврдивте дека се неадекватни, да ги информираме граѓаните доколку има да знаат на која локација треба да го остварат, можат да го остварат своето гласачко право или се останува стандардно само со посебни заштитни мерки? Дали има промена во локациите? Се изврши промена на околу 150 избирачки места, односно на локациите ни целата држава, а исто така се изврши промена во самите објекти, училиштата и културните домови, така каде што имаше помали простори, се гласачкото место се дислоцира во поголема просторија во истиот објект. И за сите овие промени гласачите, нашите граѓани се запознати преку нашите подрачни одделенија. Навремено се испечатени материјали за нивно запознавање. Исто така користени се и доста локални медиуми, локални радија или телевизии, преку кои што ние практично ги запознаавме за настанатата промена. Меѓутоа, можам да кажам дека граѓаните не треба се грижат. Промените, односно локациите, се во многу блиску до старите избирачки места, така што нема да има потреба да се расшетуваат било каде, ќе бидат упатени на вистинското место од избирачкиот одбор, се разбира, а предходно и запознати од нашите подрачни канцеларии низ државата. Господин Дерковски, едно прашање кое може би не интересира повеќе нас новинарите, со оглед на фактот дека изборниот ден е продолжен за 2 часа, тоа значи дека и броењето на гласовите ќе почне најмалку 2 часа подоцна од вообичаено. Кога можеме да ги очекуваме резултатите? Вообичаено, со чест на исклучоци, некаде околу полноќ веќе имаме прелиминарни резултати, како ќе биде за овој изборен циклус, ќе се остане ли подоцна во ноќта? Државната изборна комисија секако ќе остане и подоцна, и цела ноќ, и утрото, веројатно. Меѓутоа, за вас тоа не е битно.
Резултатите овој пат ќе бидат трансферирани на еден многу побрз начин, затоа што Државната изборна комисија во предходниот период набави една софтверска апликација која што ќе има возможност на председателот или заменикот на председател на избирачкиот одбор брз трансфер на резултатите веднаш по завршувањето на броењето на гласачките ливчиња и утврдувањето на записникот број 16, штом го подпишат сите, се праќаат резултатите преку таа апликација до ДИК. И вие ќе можете во реално време на екраните тука во нашата прес-сала во ДИК да ги гледате резултатите. Значи, трансферот на резултатите ќе оди најбрзо можно до сега што одел во Државната изборна комисија и вие ќе видите сведоци на една вистина брз трансфер на резултати за овие избори. Така што очекувам веќе по еден час по затворањето на избирачките места да имаме еден висок процент на достапни неофицијални првични резултати, а додека некаде околу 11 часот да имаме сериозен процент од кој што јасно ќе може да се види како завршил изборниот ден. Добро е да се слушне дека работиме на новитети и на надградби на системот, но ќе искористам приликата да ве прашам за безбедноста на тој систем. Дали случајно остава можности за одреден вид малверзации или е добро проверен овој софтвер? Софтверот е добро проверен, направени се симулации, нема никаква опасност затоа што ние изготвиме и наши, на некој начин побаравме и се изготвија одредени заштити на системот, така што е на некој начин локализиран само за, би рекол, за наша намена и нема да има никакви проблеми. Господин Дерковски, ви благодарам за ова вклучување во утрински брифинг и апелираме и се надеваме дека сите гласачи ќе ги почитуваат мерките за безбедност и дека гласањето ќе помине во најдобар ред. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам јас и уште еднаш да искористам приликата да ги повикам граѓаните само да ги почитуваат мерките за заштита и слободно да се чувствуваат на гласачките места.